Дишам со помош на машина. Ова е мојата приказна. Јас сум Антонин од Франција. Живеам со синдром на Ондин од раѓање. Мојот организам не знае сам да дише. Рефлексот за автоматично дишење кај мене не постои. Како дете, живеев со трахеостома. Тоа беше мојот живот долги години. Секоја ноќ спијам поврзан на респиратор преку маска. Тоа е мојот животен систем. Ако заборавам да се вентилирам, би можел да починам. Ова е мојата реалност. Се надевам еден ден ќе се пронајде лек. За мене и за сите со овој синдром. Во споделувањето на нашите приказни наоѓаме сила. Не сме сами. Свеста е прв чекор. Ве молам, споделете ја мојата приказна. Приказната на Антонин. Синдромот на Ондин е моја реалност, но не и мојата цела приказна.